Bylo zde řečeno mnoho moudrých slov a zdá se, že nad tímto sálem jakoby se vznášela idylická atmosféra. Во досегашните говори беа искажани многу мудри зборови и навистина во оваа сала царува навистина возвишена атмосфера. Nicméně si myslím, že tento festival je nesmírně důležitý, zejména protože v našem světě, v kterém žijeme, stále více mizí to, čemu se říká transcendence, co znamená duchovní život. Навистина сметам дека значењето на овој фестивал е големо, затоа што во светот во кој живееме се повеќе се губи значењето на трансценденцијата, односно на духовниот живот.